минатата емисија и си гледавте, едавте. И оди него му застанва в лице и му вели: „Ти не си човек, бла, бла, бла“, немам појма, не се сеќавам точно што му рече, ама седи сега, после со тебе ќе се разбери. Иди, брато, кај ме. А денеска, енеска, ќе гледате, едате. И му викам: „Шо ме гледа?“ Ама не да те гледа е вака, ја да те гледа. Може не една секунда, многу да те гледа, нема да се изнервира. Останете со нас, се враќаме веднаш после шпицата. Прво, накратко се потсетиме на ситуацијата што беше од минатата епизода. Значи, не пуштија да си одбериме алишта за следната гала вечер. Ни рекоа во 8:30 на Рекорд. Јарно, ама во меѓувреме му текнало да го сменат времето за во 8. И му јавиле на некој еден двајца таму, нас другите, кој не тркала. Никој не ни кажа дека се смена време. Пошто сите ние одевме на различни места да одбериме алишта. После тоа, кој е крив кога ќе не ти кажат дека ти го смениле времето? Нормално дека Виктор е крив, бе, брат. Кој може да биде крив друг? Роден крив. Значи, има луѓе што не ме познаваат уопште, што ме гледаат вака по интернет и по телевизија, автоматски крив му сум. И тој не знае зошто, ама јас му сум крив. Таква ми е, крива ми е фацата, искривена ми е цел. И после тоа што сме доцнеле ние, пошто нели криви, донесе до ситуација да не наредат сите наредниот ден во салата и да почнат да не пеат, па не станаа двајца, па на едниот му рекоа: „И ти не си човек, ама со тебе после ќе се разбериме“, отприлика, сега да не карикирам. И после батето ми дојде, мене всура. Вака ми застана, ја. И ми стои брато вака. Значи, замисли, вака го гледам јас. Всурат залепен скроз. И тука откачва скроз. Ти што се занесуе? Што си мислиш, бе? Кој си ти? Ние човек те направивме, ти овде се понаша. И продолжи дерењето едно десетина минути, 15, не знам, мене така ми се ви. И ми беа изнаречени работи кои не смеам да и кажам сега, пошто сме на телевизија, ме свај ме мрзи да титкам се. И тој ми вика, ме плука, тука ме тушира. Јас седам, чкрипам со забите. Значи, рачуна, имам 19 години. Живец, ме сваќа. И се застанал некој и почнува да те обвинва за работи што не си крив ни под разно и да ти лепи етикети што немат никаква врска со тебе, а нема нешто поке што ме нервира од тоа да бидам обвинет за нешто што не сум го направил. Значи, ако сум крив, сум крив, збор нема да рече. Зашо сака нека е, не е битно. Ако е така, така е, крај. Ама ако ќе не сум крив и го ќе пробват да ме накриват, е, тука е веќе друг муабет. И за тој се дери, јас вријам. Деца што имаше фанои таму околу салата плачат корна, пошто не му е јасно што се дешава, ме сваќа. Човекот што го гледаат на телевизија, што идат да се сликат, што е супер со нив и така натаму, сега некој му се истура. И брато се дереше, се дереше и дерењето го заврши со едно многу гласно и чисто: „Јасно!“ Баре да ми кажеше некој сапун да си земев, да се искапев од туширањето, ме сваќаш, да освежам малку. И сега во тој момент на младиот Виктор му се вртат многу работи во глава. Мислам, му се вртат цело време, дури збора човек. Уште кога почна дерењето, едно човече му излезе тука: „Заврши го се. Сега нека заврши муабетот одма.“ Автоматски после тоа човече излегва друго човече. Деца има во салата. Камерите те снимат од страна. Може ти не ги гледаш, ама тука се снимат. Ај, кои деца, кои камери, реши го проблема одма. Да се знае шо е маж. Прав маж не ги решава така работи. Диши длабоко, издржи, размисли и така натаму и така натаму. И сад кога заврши батето со викање, некако како да му се смена фацата малце, се подврати малце наназад. Кој знае шо фаца имав направено, сигурно крв ми капеше од очи. И од толку многу гласови во главата и од толку тишина шо беше во собата, ме фати некоја хистерија, ти кажам, прави почна да се смеам. Ти зего го сум углел забеган на луѓето во тој момент. А и не е дека не бев, да ти кажам право. Многу е зафркнато кога си во конфликт со самиот себе во одредени моменти. Не се смеев оти нешто многу ми беше смешна ситуацијата. Се смеев оти имав еден тон негативни емоции од ситуацијава и еден тон позитивни емоции од децата што беа таму, од фаноите. И онака се издиша. Му викам: „Заврши.“ Брато се тргна ушен чекор поназад и ми климна со глава. И му викам: „Добро. Е, сега.“ Му викам: „Вака ќе направим. Или ќе излезеш во понеделник на гала вечерта и ќе ми се извиниш јавно пред цела јавност за ова што го направи сега овде. Како што, нели, знаеше да покажваш машкост тука пред сите, ќе излезеш и таму ќе ја покажеш. Или јас во понеделник не пеам.“ Поминав низ него, низ врата и да ме нема. Како излегвам јас низ врата, ете ги одма режисерите од режисерската кола надвор што беше за репортажи. Што уште еднаш го потврдва фактот дека камери од негде снима и дека било како ако постапев поинаку ќе беше со здравје да си го носам. Веројатно и тоа беше целта, не знам што беше поентата на цел тој муабет, ама веројатно нешто такво, не знам. И идат по мене дечките: „Ама чекај, ама зошто, ама ова, она.“ Му викам: „Си знаете вие зошто, видете, договорете се таму, одлучете што ќе биди, како ќе биди, јас ќе бидам в кафана.“ Имаше едно кафанче таму на Саем на почетокот, сега ништо од тоа нема, сега е се шопинг мол. И си седнав во кафанчето, си нарачав сокче и не поминаа 10 минути, ете ги фаноите. „А, брати се!“ Му викам: „Дечки, што се замарате, бе?“ Оти плачи. „А, брати се, жаута!“ шоуто. Шо има врска, реков, шоуто? Дали ќе бидам таму или нема да бидам, јас оттука натаму кариерата ја правам, нема назад враќање, готово. Ако не сум на шоуто, ќе извам песна, друга песна, трета песна, ќе се дружиме по настани, по настапи, секако. Се расположија децата и ми кажаа дека ги пуштиле да дојдат, ме сфаќаш? Е, до толку беше работа. После ги пуштаа колегите да дојдат, ела, знаеш ова, она, ти реков, ми рече. Ма јас уште кога го велев муабетот имав размислено дека секако ќе излезам во понеделник. Ќе речиш зошто? Оти шоуто беше во живо. Значи, ако излезам јас таму во живо, шо и да ми речат, значи, шо сака нека се случи, најголема катастрофа на светот нека ми се случи мене, ако ништо друго, барем јас ќе бидам таму. Ќе можам и јас да кажам два збора. Крив, прав, шо сака нека биди, ќе можам два збора кажам. А ако не се појавам, тогаш можат шо сакат да кажат и со здравје си го носам. И нема врска, му кажав на колегите, ојте, ќе дојдам. И се вратив назад, па вечерта одма кафани, чуда, па наредните денои некако помалце обавези, сите фини, културни, си викаш, море шубо. Гарант ми се спрема нешто поголемо, чим сите се фини, оттука натаму ќе биди чешит на телевизија. И така беше, така што ако некој се чудеше од кај тргнаа сите тие наводни кавги и чуда што се дешаваа на сцена, јас сум тука ви кажам дека нема благе везе со мене или со нешто јас што сум направил. Уствари цела приказна беше од нешто што јас не сум го направил. Туку сето тоа имаше некоја друга поента. Како што рековме минатите епизоди. Ова се вика талент шоу. Значи луѓето гледат да направат некакво шоу, сето тоа е некое сценарио. Са можда ние натпреварувачите нема го знаеме сценариото, ама сценарио има, ти да не се секира. И така како се приближуваше вечерта, колку пофини станваа луѓето, толку поќе јасно ми беше дека вечерва ќе биди забавно. Исто како што Спајдермен има Спајди сенс, ние од Бајро имаме Бајро сенс. Едноставно осеќаш некои работи, бе, брат, како ти кажа. И така јас си се спремив, излегов, си испеав и си застанав на јавно линчување. Сами луѓето неќе, ама такво е сценариото, ме сфаќаш, мора така да биде. И тоа јавното линчување траеше едно две-три гала вечери. Дури дотаму одеше работата што дури се измислуваа муабети дека јас сум рекол одредени работи некаде. Демек нив некој му кажал дека ме слушнал дека врска да нема муабет. Ама знаеш како, имаш 19 години. Кој те прашва, бе, бату? Таму се клаени луѓе со име, презиме, со сите марифети. Ти што сакаш речи, нема биш во право. Значи што сакаш доказ вака извај, еве го ја, ќе ти речат не си во право, еве ние имаме друг доказ и нивниот ќе чини. И затоа обично луѓето ќутат и се многу послушни, пошто му е страв, пошто баш од таа сила на медиуми и на луѓе му е шубе, ама и на самиот шоу бизнис му треба такви луѓе, што му е страв и што се послушни. За кога ќе ти речат таму рипни, ти нити да прашаш колку високо, туку да рипниш одма во секундата, ша, готово. Оти ако прашаш зошто, ако размислуваш, не дај Боже да размислуваш за работите, ќе почнеш да размислуваш и за други работи, што ти ги прават зад грб, ме сфаќаш? А тоа не му одговара на никој. Не дај Боже да размислуваш. Не дај Боже да имаш став. Да знаеш што сакаш, не дај Боже. Тие ќе ти кажат што ти не знаеш што сакаш, тие ќе ти кажат. И знаеш како? Јас го разбирам сетото. Јасно ми е скроз. Арно, ама едноставно не сум таков човек, ме сфаќаш? А сакаш свето вака дој си ми го надланка, ако немам јас муабет, ако немам збор, ако немам слобода, џабе бе, батуле, не ти работа. И тоа е една од причините оти не потпишав со ниедна продукција после Идолот. Не оти немав понуди, имав со лопата ги рин. Оти во моментот кога ќе го потпишиш то пусулчето, оттука натаму треба само да велиш: "Yes, master. Of course, master. Absolutely, master." И така ќе ти ја вадат маста, полека, полека. Мислам, добро, са на некому се годи, не значи дека сите што потпишват се одма со огламниче тука со синџирче. Ама во суштина, ако си младо дете во приказната, малце терсене тема е таја. И нема везе. Си продолжи линчот, си траеше некои две-три гала вечери. Чувството да бидиш обвинуван за работи што не ги направи јавно на телевизија беше така. Многу, абе, ти не знаеш колку убаво беше. Зборот на едно младо дете против зборот на цела не продукција, цела јавност да не рече. Ама како што рековме пред некоја емисија, Брсјак со длабоко револуционерни корени, растен на многу интересен начин, што сакаш фрли на кај него, тој вака ќе ти стои. И тоа беше дел од муабета, уствари. Оти сум бил арогантен, оти вака сум стоел. Јас не стоев вака, оти што многу кеф ми беше вака, стоев вака, оти стоев сам против сите. Оти јас ја знаев вистината и тие ја знаеа вистината, ако се дешаваше тоа што се дешаваше. Едино убо нешто во тие моменти беа илјадниците повици и пораки и чуда што ги добивав од луѓе што не ги познавам. Не само фанови, него луѓе општо што му беше јасно колку е сатот, што знаат како функционираат овие работи, зошто ова се дешава. Повици од познати личности, од чуда и многу луѓе ме прашваа: "Не ти е шубе да не испадниш вака случајно од нигде никаде сега, пошто нели ти го имат пикот фрлено?" Викам, не ми е шубе. Прво затоа што шо и да се деси, кариерата веќе тргна. Тргна орото, нема назад поќе, готово. А второ затоа што ми беше јасно дека му носам многу гледан. Јасно ми беше дека ќе ме држат кажат, дур му треба. За да можат да направат шо поќе драма, шо поќе гледано. И на крајот да ме батала. И му викам, се дури има драма, јас сигурно нема да испаднам. Ќе испаднам во моментот кога ќе се сите фини. И така беше. Испаднав точно пред крај. Значи пред големото финале, та, то тука беше. И многу луѓе не се сеќаваат на тој момент. Јас не бев ни прв, ни втор, ни трет, туку бев четврт. И да ви кажам искрено, бев многу среќен кој испаднав. Пошто тука заврши едно огромно школо и веќе можев да почнам да си го градам животот како што сакам јас да си го градам. И мислам дека доста е на темата. Планирав и да испееме некои од песните што ги пеев таму, ама здравје Боже, друг пат некогаш. Пошто прекардашивме, нема смисла веќе. Ќе ви се досадам, ќе почнете и вие такви некои маневри да правите. Се надевам дека ви беше интересен муабетот до сега. Се гледаме следна епизода со некоја нова тема, а до тогаш имајте убав викенд. Поздрав!